И доколку има и други присутни граѓани на општината, добро вечер на сите и благодарно за времето кое што го одвоивте за денешната работилница, денешното предавање, денешната трибина, дебата, како сакате ја наречете, бидејќи целото тоа ќе биде опфатено денес тука на сцена. Зошто сме денес тука и што е целта на нашата работилница? Целта е традицијата. Велат дека традицијата е нешто што се пренесува. Концептот на традицијата или концептот на вредноста е всушност почитување на традицијата во времето и во просторот. Ние денес имаме една учителка која што доаѓа од основното училиште Свети Кирил и Методи во Скопје, најстарото училиште во Република Македонија, училиште во кое што учител бил Јордан Хаджи Константинов Джинов. Да ја поздравиме учителката Марина Василева. Повелете учителки. Добро вечер на сите. Му благодарам на професорот Кирил Бербериев на поканата за да бидам дел од оваа манифестација вечерва која што се организира за вас. И се надевам дека времето кое што го одвоивте за да бидете овде заедно со учениците, ќе го искористиме онака како што вашите очекувања, кога дојдовте и влеговте во салата, се на овој степен и она ниво кое што кога ќе излезете, ќе излезете со насмевка и ќе бидете задоволни за тоа што сум ви го потрошила времето, бидејќи овде вечерва сум само за вас. Нашата светла точка се овие дечиња овде. Тие се наши ученици од Штип и денес прв пат се запознавам со нив и ќе се обидам да ви покажам на колку едноставен начин може да внесете барем една мала промена во вашите училници. Не дека вие, како колешки и колеги, не работите како што може би учениците секојдневно сакаат и секојдневно се забавуваат, но секоја нова и интересна вест за која што ќе внесете како промена ќе влијае на нивната насмевка, на нивната радост, сето тоа е можност да влијаеме на иднината која што заедно сите сме одговорни како ќе ја креираме. А тие се нашата иднина. Барбареев пренесе за бабините игри. Би сакала една многу кратка презентација на бабините игри, како приказна, како лична карта, како започна бабините игри и зошто и како се случува во училиштата. Откако влегов во образование, се обидувам училницата да направам интересна и привлечна за децата. Дали со креда, дали со различни цртежи, пронаоѓам интересни задачки, интересни и мотивациски активности за учениците. Значи, вака ми изгледаше таблата пред десетина години. Верувам и вашите. Следно. Тоа уште имаш. Она што го забележував како наставник и покрај огромниот труд и напор, Бубамара, бројки бара, го научи под колешки. Бубамара, букви бара, исто така го научи под колешки. Оваа Бубамара овде и оваа учителка овде сум јас. Дава все од себе за да имам насмејани и мотивирани лица кај децата. Меѓутоа, нивните лиценца ми зборува дека сум понекогаш малку и досадна. Значи, сега пак ќе пишуваме, сега треба да препишуваме од табла, сега ова ќе го работиме. Постојано размислував како тоа да го сменам. Ја се извинувам. Ретко сум во улога вака на презентер, во училница е многу поинаку. Прв пат сум во ваква публика и да презентирам. Благодарам. Она
што ме мотивираше зошто играта да биде причина за да сменам нешто во училницата, беа овие насмеани лица. Кога ќе излезевме во дворот и кога ќе почнеа да играат, учениците го менуваа својот лик, својата заинтересираност. И кога ќе ти дадам знак вака, те молам next slide, супер, ќе се играме и застани, врати се. Добро. Се сеќавате сите пред можеби 12-тина, 13-тина години се опремија училниците со лаборатории во кои што имаше компјутери, меѓутоа тие беа некоја кинеска донација која што во секое училиште имаше можност да работат наставниците по информатика, а ние што бевме оделенска, попладне кога ќе биде слободна учебницата, си правевме распоред кој кога да влегува. Факт е дека технологијата овие деца, ама со огромно задоволство ја прифаќаат. Она што го смени неговото величество компјутер кога влезе кај мене во училница, беше сите оние кои што први ја завршуваат задачата и во главном се хиперактивните деца, надарени деца, имаа можност повторно да играат на компјутер. Меѓутоа, сега на компјутерот имаше едукативни игри, собираа, одземаа, букви погазуваа и така натаму, а дополнително надарените ученици се оние кои што ја поведуваат и останатата група на ученици кои што работат поспоро. Па така и тие кои што поспоро работеа се обидуваа да завршат на време, да бидат исполнителни и да имаат можност да работат на овој прв компјутер кој што имавме во училница. И сега, врати се пак уште еднаш, извини, не сме играни. Ова овде, не знам колку се гледа слика на ова девојче, е магијата која што има технологијата и која што ние како наставници треба да искористиме како ветер, кој што треба да ни помогне во реализацијата на наставата. И сега следното. Оно што како идеја се роди за почеток, како технологија што влезе после господинот компјутер, беа од USAID, не знам дали во Штип дојдоа, овие роботи. Значи, со овој робот има можност секој наставник да во својата училница ги упати децата, тежок е зборот што ќе го употребам, кодирање. Односно, нема ни К од кодирање, туку напротив, ние тоа си го работиме со лавиринтите, ако се сеќават. Во математика има дел подрачје лавиринти, каде што учениците треба да се движат по одредена патека. Овој овде робот има можност да добива наредби. Наредбите кои што ги задаваат децата се за да се движи напред, да се сврти десно, лево и да нацрта одредени форми кои што ние со учениците заедно ќе им помогнеме да нацртаат. Како е тоа лесно и едноставно, ќе ми помогне некоја од студентките и ќе ми каже ако јас сум во улога на робот, ќе ми даде наредба ако сум на почеток на оваа овде форма што е нацртана, ќе ми каже што да правам. А јас сум во улога на робот. Девелесе степени, бидејќи десно може многу малку да се сврти на 25-30, меѓутоа за 90 степени. Еден чекот што нацртав сега? Со движење, кој ќе ми каже? Што нацртав сега со ова движење? Еден и два. Што нацртав? Право. Значи, ова беше првата можност во училница со технологија да работиме. Начинот на кој што работевме беше мощно интерес. Следно нешто, како новина што влезе во нашата училница, не знам, кренете рака дали има некаде во некој училиште ваков робот? Не? Има? Добро. Драго ми е.
Се надевам дека може да одржиме работилница во која што ќе упатиме колешките и колегите како можат да го користат и во оделенска, а и техничко мислам дека сега го користат наставниците. И сега, откако роботот влезе кај нас во училница, децата добија многу поинтересни улоги. Значи, проектот Бабини игри е започнат пред 7-8 години, кога идејата да се учи низ игра, да се скока и да се игра и да се реализираат цели, почна во главата на една учителка да се мота како интересен начин за реализација на наставните цели. Тогаш со помош на роботот Пипи, овие ученици влегоа во улога, односно, има улога на новинари, правеа истражувања, а кого тоа го интервјуира и за кого подготвуваа анкетни прашалници, со секоја нивна следна активност имавме интересна можност да ги поканиме и детовците и бабите да ги споделат своите игри кои во минатото ги играле додека биле деца. Како што гледате овде, учениците подготвуваа нивни презентации во кои што имавме народни носи од времето кога нивните баби и дедовци биле млади. Па потоа имавме обичаи, традиционални јадења, традиции кои што се практикувале во времето кога биле тие млади. Бабите и дедовците споделуваа со нас кои игри ги играле. И така, со солзи во очите, еден 83 годишен прадедо ја сподели со нас играта Клиска. Дали некој од вас ја играл играта Клиска? Ова овде што го гледате е дрво изработено од 83 годишен господин, кој што ни објаснуваше како се игра играта Клиска, со конец се извлекува и се врти. Меѓутоа, што е она што како наставник можам да го искористам, е формата на она што го покажа, а формата е конус, така е. Понатаму, она што мислам дека добар дел од вас го знаат, се петкамци. Се сеќавате на петкамци? Стигнале петкамци? Е, како тоа петкамци во училница? Значи, побаравме од бабите и од дедовците стари килимчиња, ми донесоа, седнахме во училница и учениците ставија бројчиња, ставија букви на камчињата и игравме петкамци. Се собира едно камче, се собира две камчиња, па три, па четири, па пет. Можете да броите, можете да собирате, можете да одземате, можете да множите, а исто така може на почетната буква да кажуваат именки, глаголи, придавки и се она што може да реализираме. Дополнително интегриравме со ликовно, со пишување на поезија, со пишување на драми. Во образованието е мощне интересен и моментот на соработка помеѓу училиштата. Овој проект стана многу поактуелен откако две години го практикувавме кај нас во училиште, а потоа партнери во учењето, Microsoft, организираа можност да учителите покажат како креативно ја користат технологијата. Значи, како ја користат технологијата во својата училица. Тогаш ни се приклучија 8 училишта широм Македонија. И сега како соработувавме? Ако ги прашаме овие деца дали знаат што е Skype, дали користите Skype дома? Да. Дали имате роднини во Америка, во Австралија, во Германија? Да. И како се слушате и гледате со нив? Преку Skype. Значи, Skype-от го користевме, го стававме на шкафчето во училница, училницата
целосно ја гледаа нашите другарчиња од останатите училишта и така имавме литературно читање на напишана поезија од ученици, разменувавме начини како можеме да играме и ја користевме технологијата за соработка. Например, дали е можно во повисоките оделенија да се користат игрите, исто така е предизвик. Се зависи од креативноста на наставникот. Например, ако во минатото, кога нашите баби и дедовци играле плочка на земја, денес таа се игра на цемент. Цементот е мешавина кој мислам дека дури и четврто-пето оделение е работиме мешавина на материјали. Значи, како се добива цементот и можат да направат истражување. Дополнително, учениците истражуваа седмо и осмо оделение за влијанието на играта надвор, бидејќи екологијата е исто така наука која што е имплементирана во програмот. Понатаму џамија. Дали сте ја играле џамија? Да, ја играте џамија. Прстенче. Всушност, линијата, кругот е 2D слика. Понатаму кибритче. Кибритчето е исто така многу стара игра. Не знам колку од вас ја имаат играно. Меѓутоа, можете на различните страни на обично кибритче да завиткате хартија. Да го ставите во група за секое дете, да се удри во височина и бројот кој што ќе падне, ако се помали, е помал бројот. Ако се поголеми, може да пишувате и многу поголеми бројки. Собирање, одземање, множење, делење, букви, именки, глаголи. Пак, значи, како и да е наставникот, неговата креативност е многу поголема. И овој начин игровен е всушност можност децата да собираат, одземаат, без да се плашат дека наставникот, кога ќе ги праша 7 плюс 8, собирање со премин, тие, нели, секогаш малку и чувствуваат трема. Ама ако ова се одвива во круг игровната активност, и ако само едно дете бележи на компјутер во отворена Excel табела, односно во калк, во линоксот, тогаш вие можете да имате веднаш повратна информација која дете колку постигнуло во собирањето, одземањето или она што го работи. Дополнително, играта дама. Мислам дека дама исто уште е актуелна и се игра. Понатаму, играта плочка, бз, чели, јанино, јанино и така натаму. Не сакам да ви го одземам времето во тоа јас да зборувам долго, туку сакам да покажеме со игровна активност децата како тоа ќе го реализираме од предучилишна до пето оделение денес ке имаме деца. Компјутерчињата, лаптопчињата што ги имавме и овие овде што се сега имаат можност, нели, и за сликање, и за снимање и сето тоа, а овие ученици овде ја слика формата на плочката која што ја нацртавме во нашето училиште со мрсна боја. Иста таква форма имаме сега со селотейп во боја и можете да ја погледнете подосно. Откако победивме во Москва и земавме прва награда со бабините игри, се разви соработка помеѓу факултетот Финки и овие училишта што ви ги споменувам што учествуваа, и една игра дигитализиравме со помош на Xbox и Kinect, кој што го има во игротеките. И тој мислам дека е една од последните можности како хит на детскава игра да ја користат и во училишта. Организиравме надпревари од аспект на постер, кој ќе нацрта најубав постер на ниво на Македонија. Отворивме Facebook страна, други страни. Ова е Кинектот. И оно што сакам да го споделам со сите вас, се надевам дека вечерва ќе, барем дел од вас, ќе имаат можност да се инспирираат со своите ученици да работат игровни активности кои што ќе ги мотивираат дечињата да учат на позабавен начин.
Овој прирачник за наставници е со отворен код, односно секој може да го симне и секој може да го користи во својата настава. Има можности и насоки за која возраст, како да се користи, која игра, како се игра, од каде е, кои алатки можете да ги користите со компјутер и така натаму. Значи, секој што е заинтересиран може да го симне овој прирачник. Ова се моменти од прогласувањето во Европа, бидејќи Македонија е мала земја, ние за себе имаме многу ниско вредување, многу често велиме, аха, не, нема шанси такво нешто да се случи за нас, него ај среќа да отидеме тамо и да бидеме дел од целата приказна. И дел од луѓето кои што ги гледате овде се дел од приказната на бабини игри, бидејќи не убедуваа дека како што се гласа за Евросон, нели секој си гласа за комшиите, кој за нас сега ќе гласа и ќе ние тоа ќе добиеме награда, ама на европскиот надпревар, бидејќи се организира на секој континент, се организираше креативно користење на технологијата, на европскиот надпревар, значи освоивме прво место. А овде сме во Вашингтон. И ова е директорот на Microsoft, на партнери на учење, кој што замислете во своето детство, единствена игра која е играл е со неговата дадилка и се играле, ајде сега ќе готвиме ваква манџа или такво јадење, и тоа е играта која што тој ја памети од неговото детство. Се си има своја цена. Значи, тој човек завршил исклучително скап универзитет, школуван, предпоставувам растен во, како што не можеме ни да замислиме, средина. Арно, ама, ниту една игра нема во детството. Потоа следеше исклучително голем одзив, сите беа многу среќни, многу радосни, оние што учествуваа. Ова беше дел од пречекот во Скопје во аеродромот. Е сега, што ќе се случи понатаму и дали ќе се шири и понатаму овој бренд на користење на бабини игри, односно дигитализација на заборавените детски игри, е прашање кое што на еден фестивал во Франција, Games for Change се вика движењето. Имаше професори од универзитети од цел свет и кажаа дека е еден вид на нов образовен правец филозофски во образованието, бидејќи во исто време се дигитализираат детските игри и се реализираат наставни цели со користење на технологија. И предпоставувам сега се прашувате зошто се овие две деца тука. Причината заради која се роди идејата за оживување на бабините игри беа моите два сини. Меѓу нив разлика имам 8 години и за едниот поимовното толкување на зборот игра е брканица, жмурка, таков вид на игри за поголемиот. Ама за помалиот се видео игри. И сите оние игри кои што лично мене како родител не ми се допаѓа, бидејќи поминуваат премногу време пред компјутер и пред телевизор, игрите се агресивни, за мене непоимливи, бидејќи сметам дека во психологијата детска агресијата не треба од толку мала возраст да се развива. Напротив, треба да се искористат во поинакви цели овие технологии што ни се располагаат. И тогаш се одлучив, значи, да ги оживееме детските игри. Дома нив не можам да ги убедам да играат. Ама во училиште каде што работам, барем нешто можам да променам и да сменам. И почнавме така со она што би го покажав на почетокот, односно со покажувањето на бабите и дедовците кои што ги интервјуиравме и со кои што ја реализиравме целата активност.
Ова можете и да го прочитате, а следното сакам да го пуштиш на видео. И благодарам за вниманието, ова беше досадниот дел, каде што требаше да одразиме што е проектот, а потоа за што се залагам, откако заврши ќе бабините игри се стремат во оваа насока. Значи сакам, се залагам, давам се од себе да им се олесни употребата на ИКТ во наставата на наставниците. Со закон добивме нели обврска 30% основно образование и средно да реализираме настава со користење на компјутери. Лично сметам дека доколку споделуваме меѓу себе, доколку секој го даде она што умее да го работи, на образовниот маркет, кој што моментално е најевтиното порзо, нече ни воопшто пари, бесплатно е да излезете на Facebook, бесплатно е да ги разгледате страниците на прво оделение, на второ оделение, на предучилишна, бесплатно е да ги прегледате видеата кои што се навистина инспиративни и да земете некоја идеја и да внесете во вашето оделение. Она што можеме да го смениме кај децата е нивниот интерес и мотив. Како тоа го правевме ние и го правиме, сега би сакала најмалите да излезат и да видите како ќе се смени атмосферата. Сега на сите лиценца да се вакуи. На сите, ве гледам. Жива досада е кога само наставник зборува. Па колку и да е успешен проект. Нели? Е, затоа сега ќе почнат малечките. Ајде да видиме. Поведете. Ова е сече? Да. Како се викаш? Осом си? Матеј. Никола. Матеј, што ќе ни покажеш ти сега, сине? Оваа насмевка секого го плени, не? Значи, учењето броеви, односно цифрите, препознавањето во предучилишна, тие се во предучилишна, така? Голема група, да. Ајде си не повели ти, што ќе ни покажеш? Еден, два, три,
Благодарам. Благодарам. Убаво ти беше? Да? Добро. Кои беа следни сега наши гости? Ајде, првачињата. Значи, учењето на броеви може да биде интересно. И верувам дека тоа го правите низ играта. Ајде. Се викаш ти? Благица. Благица. Ајде, Благица, нешто ќе не помисли. Ајде, сине. Сакаш на назад да броиш? Кога вежбавме денес и дадов погрешно упатство. Ние наставниците многу често се случува она што го кажуваме да мислиме дека учениците ќе не разберат онака како што во нашата глава е тоа представа. Значи јас денес и велам, дали ќе сакаш да броиш на назад? И таа застана вака и почна вака на назад да брои. Значи, каде е грешката? Не е кај детето, кај мене. И јас и дадов погрешно упатство. Ајде, миличка. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Благодарам. Покрај цифрите, како символи кои што треба да ги препознаваат, можеме и боите. Исто така, да ги учат. А ти кое оделение си, како се викаш? Мина. Мина, како руска принцеза е, сина, со сини очи. Ајде, Мина, што ќе ни кажеш? Ајде, Милича. Еден, плюс еден е два. 2 + 3 + 7 = 4. 4 + 7 = 5. Сакаш без микрофон само да скокаш и да го кажуваш тоа на глас? А. Како што лекција беше тешко со микрофон. Така и на учителките не им е едноставно со микрофон и пред публика, ама се надевам дека убаво ќе ја представиме целава приказна. Сега кој требаше? Дојдете. Ајде. Повелете. А дали сака девојчето кое снима со камера да дојде да го видат? Од публика? Со камерата? Денеска само еднаш и покажав како функционира камерата, не требаше повеќе. Значи, технологијата е таа која што децата без проблем ја користи. Можеш да кажеш како се користи камерата? Каде се вклучува и како се користи? Се вклучува тука. Покажи кон публиката. Добро. Потоа се вклучува за да се снима и кога ќе се снима, потоа се тука. На што треба да внимаваш додека снимаш? Како треба да ја вртиме камерата? Полек. Значи, оно што можете исто така да го понудите како креативен час, како креативна можност што сте реализирале, е и да снимате. Ама не мора да имате вакви камери. Сега и обичните смарт телефони имаат можност за да снимаат. Сето тоа можете да го обработите и да го ставите овде. Ти благодарам, а сега можеш да ги снимаш, да видиме како се викаат. Како се викаш ти, сине? Никица. Никица, колку убаво име имаш. Милан. Милан, многу ти убава кошулата. Колку си дотерам вечерам. Ајде, повели. 2, 4, 6, 8, 10, 10, 8, 6, 4, 2, 0. Се како лесно ти ја ги кажа, парните броје. Ајде, Милан. Браво. 9, 7, 2, 3, 5. Ви благодарам. Е, сега сакам да ви покажам што овие деца на цртаа.
секој оној кој што сака да види, може да помине по тоа подоцна и да видите дека овие мали рачиња се многу вредни и дека формите на со кои што е нацртана клин плочка може да ја нацрта. Дајте ги другите. А овие не се од малите? Да? Еве. Значи секој од нив успеа да нацрта, значи компјутерчињата да ги користат како алатка со која што учат. И не е кој знае каква голема и тешка филозофија во која што тие треба да имаат развиени вештини, од кои што ние на страниците многу често нели ја одбегнуваме технологијата. Вие што имате? Добро. Ајде сега поголемите што имаше да ни покажат. Значи сега одиме по нивоа. Од препознавање на броеви, од препознавање на бои, парни, непарни. Сега ние што ќе правиме? Ајде да видиме сега што микрофон или без. Со микрофон? А како се каже? Марко. Марко сега ќе ни презентира. Ајде Марко. Квадрат. Квадрат. Парабулик. Квадрат. Парабулик. Квадрат. Триагул. Триагулик, квадрат, правоугълник, квадрат, правоугълник, квадрат, квадрат. Благодарам. Андреја. Хайде, Андреја, ти. Да кренете рака, колку од вас имате нацртано во училница плочка? Во училницата. Една? Добро. Кај се ви? Колку од вас сакаат утре да нацртаат плочка за своите ученици? Во училницата. Значи може со селотейп да нацртаме плочка и да им направиме да им биде интересно на децата. Еден селотейп. Ако немаме селотейп со креда. Колку од вас во училишните дворови имаат со мрсна боја нацртано плочка? Пак се малку, десетина. Имаше десетина? Говориме за 200 деца. Погради. Што играат? Јасно, ама е малку. Кога ќе кренат сите раце, тогаш е игровната активност застапена во сите училишта за сите деца. Зошто и четврто и пето имаат што да кажат со играва. Хајде да видиме поголемите што можат да кажат. Хајде четврто и пето. Може ли некој, еве да направиме малку интерактивна целава приказна, некој да ми даде идеја што можат четврто и пето да прават со плочка? Што можат четврто и пето одделение да прават со плочка? Еве ке скокаат, ке играат, нели децата, и што може по тоа да прават со плочка? Не слушам? Плоштина. Друго? Обиколката, така е. Ајде, миличка. Обиколка може да измерат во училница. Кога? Држи го. Добро. Измери. Ова што го мери сега може да се запише во компјутерче. Меѓутоа сега има едно наградно прашање која знае формулата за пресметување на правоаголник. Наградно прашање, пресметување на правоаголник. Обиколка на правоаголник. Како се пресметуваше обиколка на правоаголник?
две. Да, вас две. Кој каже? Добро. Колешката? Добро. Имате награда. Наградата е да ја запознаете публиката. Децата веќе направија презентација со формата и со формулите како се пресметува обиколката на сите овие овде форми. Што значи може и во поголемите оделенија да се употребува плочка. Наградното прашање за вас е да ни ја кажете играта Завор. Завор. Не ја знаеме. Има ли некој што ја знае играта Завор? Како се игра, сине? Е, па добро. Дали вие имавте нешто да кажете? Не? А да се представиме како се викавме? Кој беше дел од нашата работилница? Анастасија. Анастасија изработи презентацијата. Марија. Марија. Јасна. Јасна беше снимател. Ива. Ива. Ви благодарам за вашата работа. Благодарение на смарт компанијата и Ултранет, Унет. Имаме денеска и смарт табла. Слушнав дека и во Штип има смарт табла, се надевам дека успешно ја користите и дека децата ја користат можноста на оваа паметна табла. Како се игра Завор? Ке проследиме сега на ова видео, бидејќи наградата, за жал, не можевме да ја реализираме. Таму во едно кисамце имам портоколче. Може да пуштиш. Видот затоа што постојано стоја пред компјутери. Оваа игра овде што е дигитализирана Завор е можност да детето кој во женски фрла топче, таму му вели браво, фрли 1,35 м. Конвертирајќи сега во центиметри. Или, да, или во милиметри, зависи на кое ниво тежинско е програмирана самата игра. Меѓутоа ова е демо. Значи нема аватар, нема лик на детето. Затоа е потребно многу повеќе време, многу повеќе работа. Ама, како идеја, значи оваа игра е дигитализирана во соработка со факултетот ПИН.
Секој негово движење го чита, зглобовите ги чита и како се движи детето, тоа така го проектира. А ова е наградата за момчето што ја знаеше играта. Дојди ми ги. Дојди, освои награда. Таму учителката не знаеш. Помогу. Поставувам дека видовте кои се правилата на играта. Значи, завор се игра на две паралелни линии, зборот паралелни линии, веќе во поимовното толкување на сите наставници е јасно дека може како цел да се реализира. Овие деца не ја игра денеска играт. Го пробавме ова сценарио со плочката, за да не се збунат и малку да се опуштат, бидејќи Мифи ми е прв пат пред публика како на учителкава. А сега ќе ги поделам во две групи. Повели одбери што сакаш. Ти благодарам. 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 Повели одбери. Благодарам. Повели одбери што сакаш. Како беше проектот на младата? Здрава храна. Се обидувам да ги мотивирам. Повелете. Ти си зема, ти си зема. Кој не зема? Кој не зема? Повели. Е, така. Сега, портокалчињата ќе ги замолам да застанат од оваа страна. Позади сината линија. Значи се делиме според вкусот. Оние што јадат здрава храна, стојат од оваа страна. А портокалите можеме да ги оставиме овде. А така. Од немајкаде земаа портокали. А другите што одбраа чоколадца, поведете од оваа страна. За да ви објаснам уште еднаш како се игра играта, треба да ја фрлиме што поблиску до сината линија. Еднаш од оваа страна се фрла кон другарчињата, а потоа тие другарчиња од таа страна фрлаат навам. Меѓутоа, треба да мериме колку стапалки е приближно до линијата. Добро? Јасно е тоа? Да? Ќе замолам една од колешките да ми помага. И сега, кој сака прв? Дамите имаат предност. Да? Кој сака прв да фрли? Ајде, повели. Линијата да не ја газиме, од тука што поблизко да таа линија. Да, со. Имаме плюс и минус. Можеме ли позитивни и негативни броеви да малку да ги воведеме? Ако се поголема возраст, дојди милечка. Треба да измериш колку е оддалечена плочката од црвената линија. Половина. Кој ќе запишува од вас, колешки? Значи, групата портокали има половина стапалка. Добре. Благодарам. Ајде сега. Повели ти да фрлиш. Одлично. Дојди, милечко. Дојди. Дојди, сине. Добро. И сега треба да измериме колку стапалки има од тука. Ама, ако не знаеш, видиме. Ipak se ja ne može.
ga mi do ta. Петен, ама ајде да позадим. Значи нема користено ставлока по ставлока. Треба убаво да се даде насока како тоа да го направи. Е сега по големите далечки улога на ментори, не и ментор, ученици, не ја поведете, направете ставлока. Колку ставлок е оддалечен? Ама не почне ваше от почеток. Треба од овај. Една, две, и сега, како ќе знаеме која група ќе победи од како сите ќе фрламе? Ајде студентките да се вклучат. Како ќе знаеме која група ќе победи од како сите ќе фрламе? Што треба да правиме? Да ги собираме стапалки. Ако мериме со различни стапалки, со различни деца, дали е иста должина? Не. Значи, треба со една должина на стапалка. Во минатото, прабабите, прадедовците немале начин како да го измерат тоа. И што правеле тоа? Што мереле? Со педа, со палци, со лакти, со стапала. Ајде, кој требаше да измери колку е стапалото долго? Кој е тоа стапало во одбрани? Крени го стапалото? Ова камиличка. Ето, ајде да го измерим. Да. Ото? 22 кубри кубри мисиш? 36? 36 контури е 22 сантиметри долго. 22 сантиметри, ако сакаме да ги претвориме во милиметри. Има некој што знае колку е? 22 сантиметри претворени во милиметри. Наградно прашање за публика. 22 сантиметри. Значи, ова е начинот на кој што можете да направите забавна, игровната активност, да не се чувствуваат, знам дека ми ја знаете, ама тие треба да научат. А за да научат со игровни активности, треба да им помогнеме да ги избегнеме што повеќе игрите кои што не ги користиме и ги заборавуваме постојано. Ви благодарам, драги ученици. Е, сега, можете да седнете на вашите места. Да си го изедете она што си го одбравте. А сега сите колешки што се мои. Моите колешки, со мене. Поведе една. Не, ама поведе. Еко е тоа. Одбери се. Поведе. Ке се сигнам нагоре. Може ли? Не, како е направено. Не.
микроскоп. Можеме да користиме и да гледаат во арнема. Имаме микроскоп и училище. Да? Не знам? А, не знам? Ајде. Од пензионери очекува нови игри. Опа, не е ако може оваа насмерка да плени возрастни жени како мене и како вас, замислете како гледаат игрите на деца. Не? Така? Игра која што може во училиште да биде интересна и привлечна за деца. Затоа што навистина игрите се универзални, немаат јазик и се интересни за игра. Ај, ај. Ето ми беше чест и задоволство вечерва што бев тука. Дали може би нечи така прашање да ме... Да ме спостави. Бичкија. Можете да снимите и ще еднаш како от почеток ја направите? Ај, почеток. Ај, ај, почеток. Од оваа страна, колка е ванче, од страна ваката.